Во новата година работниците во Македонија работат за повеќе пари. На 1 јануари стапија во сила законските измени за висината на минималната плата, кои вработените ќе ги почувствуваат во февруари, кога ќе им биде исплатена јануарската плата. Газдите во сите индустрии, освен во текстилната и кожарската, на сметките на работниците во февруари наместо 9590 денари ќе исплатат најмалку 10.080 денари. Работниците во текстилната индустрија до оваа сума пак ќе стигнат во 2018 година. Казните за газдите кои нема да ја почитуваат законската измена се движат од 8 до 9.000 евра за фирмата и од 4 до 5.000 евра за одговорното лице. Ако во текот на годината го повтори делото, глобата се зголемува, а работодавачот ќе се соочи и со забрана за работа. Законот за минимална плата почна да се применува пред 3 години, односно во 2012 година, кога и висината на минималната плата беше утврдена на 8.050 денари месечно за полно работно време. Од тогаш државата етапно го зголемува износот. Во 2014 година висината на минималната плата достигна до 8.800 денари, а минатата година месечно се исплаќаа по најмалку 9.590 денари.